членови на Украинската православна црква присуствуваа на литургија во катедралата Свети Володимир во Киев да одбележат 1000 години од смртта на принцот Володимир Велики. Украинскиот претседател Петро Порошенко, неговата сопруга и членови на парламентот беа меѓу гостите на службата која ја водеше патриархот Филарет. Принцот Володимир од Киев, кој е роден во средината на 10-тиот век, се слави како лидер кој преминал од словенско паганство во христијанство. Авганистанци со песни и цвеќиња го дочекуваат својот национален тим во крикет. Играчите се вратија во Кабул од квалификациските натпревари за светскиот турнир кој треба да се одржи следната година. На квалификациите во Ирска и Шкотска, авганистанскиот тим обезбеди место за првенството во 2016-тата. Крикет е најпопуларниот спорт во Авганистан, а меѓународниот статус на тимот е во пораст. Министерството за внатрешни работи на Пакистан и Високиот суд во Исламабад нареди уривање на населба во главниот град за која се вели дека е подрачје каде што се кријат милитанти. Жителите велат дека добиле наредби да ги напуштат своите домови во рок од два дена. Во населбата живеат околу 12.000 жители, претежно авганистански бегалци и внатрешно раселени лица од нестабилните области во Пакистан, како Северен Вазиристан.